Дозволете да изразам огромно задоволство за овој историски момент за мене и за мојата земја, на оваа наш сосед, Бугарија, која што е членка на НАТО и Европската Унија, со аспирации наши, навистина да побараме и добиеме поддршка и помош како што се личи сосед према сосед. На членство на Република Македонија во НАТО и во Европската Унија. Напредување на досегашното големо пријателство помеѓу нашите две земји. За това, че след една тежка политическа криза, най-сетне и на много държави в Европа са дали пример след това как се развиват, когато заедно честват своите герои. Те са направили. Да дойде на паметника на Самуил на 2 август, ако е живот и здраве, със своите екипи да намерят правилното решение. Ќе го оправдаме заради тоа што и нашето пријателство е искрено. Денеска не сме овде само да побараме на односите помеѓу двете земји, навистина и Република Грција ќе го следи. И досега, години наред, години наред, върху тази тема се спори кое е обща, кое не е обща. Кои празници са общи, които могат